Почитувани съветници, я отварям седмата седмица на Съвет на община Струмица. На седмата седмица присутват 20 съветници и констатирам дека Съветът може пълноправно да работи от Лучева. От седмицата отсъствуват съветниците Натоша Каджеленова, Сашко Милковски и Митко Доврашанов. Покрай членовете на Съвет на седмицата присутствуват известители по точки от дневния ред, представници на общинската администрация и представници на средствата за явно информиране. За седмата седмица на Съвет на община Струмица го предлагам дневния ред, що ви е достъпен с решението за свикуване на седмицата. Судопис брой 08-1383-2 от 22.02.2018 година ви е достъпен предлог за допълнение на дневен ред со точка 17 бара несогласност на годишния план за въртуване за 2018 година на локалната установа библиотека Благо Янков Мучето от Струмица и точка 18 предлог отлука за субвенциониране на дел от надоместъкът за приключване на дистрибутивният газовен систем в 2018 година. Предложи за допълнение на дневния ред ги ставам на гласане. Кой е за? Кой е против? Дали има въздържане? Върз основа на справедените гласа, констатирам дека Съветът с 20 гласа за, без нитен против, без нитен въздържен, донесе заключък. Дневният ред се допълнува со точка 17, барен е съгласност на годишният план за върбатуване на за 2018 година на локалната установа библиотека Благо Янков Мучето Струмица и точка 18 предлог отлука за субвенциониране на дел от надоместъкът за приключване на дистрибутивният газовен систем за 2018 година. Дали някой бара разбор по предложение от дневен ред и усвоено допълнение? Доколко никой не е бара разбор, го заключително претърсят и предложен дневен ред го ставам на гласни. Кой е за? Кой е против? Дали има въздържани? Върсосно разпределен от гласи, констатирам дека Съвет от СО 20 гласа за, без нитен против, без нитен въздържан. За седмата седмица го усвои предложение от дневен ред с прифатените допълнования. Точка брой 1. Предлог план за запишуване на ученици в първа година в средните общински училища в община Струмица в учебната 2018-2019 година. 2. Предлог програма за допълнение на програмата за изработка на урбанистически планове в община Струмица за 2018 година. 3. Предлог отлука за даване на съгласност за издаване под закуп на обекти в собственост на община Струмица. 4. Предлог отлука за резервиране средства за експроприация в бюджет на община Струмица за 2018 година. 5. Предлог отлука за делно освободуване от плакене на надоместъкът за уредуване на градежното землище за обекти с природни зелени крове. 6. Предлог отлука за доделуване еднократна парична помощ за новороденче на подрачите на община Струмица в 2018 година. 7. Предлог отлука за доделуване парична помощ на Ива Костаска от Струмица. 8. Предлог отлука за доделуване парична помощ на Георги Бърдаров. 9. Отлука за изменуване и допълнение на статутът на локалната установа библиотека Благо Янков Мучето от Струмица. 10. Отлука за изменуване и допълнение на статутът на дом за деца и млади Благо и Мучето Струмица. 11. Анекс на годишната програма за работата на средното общинско училище Яне Сандански в учебната 2017-2018 година. 12. Барен на съгласност за изменение и допълнение на годишният план за върбатуване за 2018 година на явното предприятие Паркиралище от Струмица. 13. Предлог отлука за даване съгласност за обезбедни финански средства за нови върбатуване в явното предприятие Паркиралище Струмица за 2018 година. 14. Предлог отлука за утвърдване потреба от донесуване на урбанистическо-планска документация за прошируване на планският офът за КП брой 7968 КО Струмица. 15. Предлог отлука за утвърдване потреба от донесуване на урбанистическо-планска документация за прошируване на плански офът за КП брой 7746, 7745, 7732 КРОС 1 КО Струмица.
16. Предлог одлука за утврдување потреба од денствување на урбанистичка планска документација за проширување на плански офат за КП број 980 КАО Попчева. 17. Барен согласност на годишниот план за вработување за 2018 година на локалната уставна библиотека Бланко Јанков Мучето, Струмица и 18. Предлог одлука за субвенционирање на дел од надоместокот за приклучување на дистрибутивниот гасовен систем во 2018 година. Почитувани советници, согласно член 84 став 2 од деловникот на Советот, предлагам по точките со сродни и мегусебни поврзани содржини да се води заедничка расправа. И тоа, прво, предлагам заедничка расправа да се води по точки со реден број 9 и 10, односно по одлуките за измене и дополнување на статутите на библиотеката и домот за деца и млади. Второ, предлагам заедничка расправа да се води по точки со реден број 12 и 13, односно по измената и дополнувањето на годишниот план за вработување и предлог одлуката за обезбедени финански средства за нови вработувања во јавно предпријатие паркиралиште Струмица. И трето, предлагам заеднички расправа да се води по точки со реден број 14, 15 и 16, односно по предлог одлуките за регулиране статус на бесправни изградени објекти. Предлог го ставам на гласне. Кој е за? Кој е против? Дали има воздржани? Врз основа спроведените од гласот 4 дека со 20 гласа за, без ниден против, без ниден воздржан, донесе заклучок. Под број 1 заеднички расправа да се води по точки со реден број 9 и 10. 2 заеднички расправа да се води по точки со реден број 12 и 13. 3 заеднички расправа да се води по точки со реден број 14, 15 и 16. И 4 одлучувањето со односно деловниот е одделно по секоја точка од дневниот ред. Преминувам на работа по првата точка од дневниот ред. Предлог план за запишување на ученици во прва година во средните општински училишта во Општина Струмица во учебната 2018-2019 година. Предлог планот беше на дневен ред на седница на Комисијата за култура, образование и спорт. Повикувам председателот на комисията Томи Лазаров да поднесе извещи и даде предлог до съвета. Повелите. Почитувам председател, почитувани съветници. Пред да почнем, заменик председател на Комисията за образование, култура и спорт. Благодарен на всеки случай. Комисията за култура, образование и спорт на седницата, што се одржа на 23.2.2018 година, го разгледа предлог планот за запишување на ученици во прва година во средните општински училишта во Општина Струмица во учебната 2018-2019 година. Комисијата констатира дека основното 9-годишно образование во учебната 2017-2018 година треба да го завршат од Општина Струмица 563 ученика, од Општина Новосело 63 ученика, од Општина Василево 101 ученика и од Општина Босилово 126 ученика или вкупно 853 ученика. Со предлог планот во учебната 2018-2019 година во средните општински училишта се предлага опфат од 1282 ученици распоредени во 38 паралелки со гимназиско и стручно образование во 11 струки и 28 профили, со што се овозможува целосен опфат на учениците полуматуранти од Срмичкиот регион. Воедно е обезбедена и можност за упис на уште 329 ученици од соседните региони кои имат интерес на струките и профилите во Општина Струмица. Со предлог планот во Средното општинско училиште со ученички дом Димитар Влахов Струмица за наредната учебна 2018-2019 година се предвидува воведување на нови профили: агротехничар, техничар за фитомедицина и поледелец во земјоделско-ветеринарната струка, како и пекар во хемиско-технолошката струка. Во СОУ Никола Карев Струмица оваа година и машинската струка се предлага две нови струки и тоа: автомеханичар и инсталатер на цевкини водови, инсталатер за грејење и климатизација комбинирана и еден нов образовен профил – електроинсталатер и монтер. Воедно, оваа година по направена анкета од страна на наставниците во Спортската академија во Општина Струмица и околните општини, има интерес кај учениците кои тренираат фудбал во клубови и за упис во спортска гимназија, дисперзирана паралелка за фудбал.
По обсежната расправа, комисијата се произнесе по предлог планот и донесе заклучок со кој на Советот му предлага да го донесе предлог планот за запишување на ученици во прва година во средните општински училишта во Општина Струмица во учебната 2017-2018 година. Предлог планот да се достави до Министерството за образование и наука. Средните општински училишта од Струмица во годишните извештаи за работа во учебната 2017-2018 година да достават податоци за бројот на ученици во училиштата од соседните региони, а средното општинско училиште со ученички дом Димитар Влахов Струмица и за нивниот опфат во ученичкиот дом. Ви благодарам. Отворам претрес по предлог планот и предлогот од комисијата. Дали некој бара разбор? Доколку никој не бара разбор, се извинувам. Господин Томе Лазар, не знам дали е технички пропуст да се донесе предлог план за запишување на ученици во првата точка од заклучокот. 2017-2018, мислам дека треба да е 2018-2019. Технички. Окей. Ви благодарам. Дали уште некој бара разбор? Доколку никој не бара разбор, го заклучувам претресот и предлог планот со предлог од комисијата го ставам на гласање. Кој е за, кој е против, дали има воздржани? Врз основа спроведеното гласање констатирам дека Советот со 20 гласа за, без ниту еден против, без ниту еден воздржан донесе предлог план за запишување на ученици во прва година во средните општински училишта во Општина Струмица во учебната 2018-2019 година. Преминува на работа по втора точка дневен ред. Предлог програма за дополнување на програмата за изработка на урбанички планови на подрачите на Општина Струмица за 2018 година. Предлог програмата беше на дневен ред на седницата на Комисијата за урбанизм, комунални дейности и заштита на животната средна и природа. Го повикам председател на комисија да поднесе извештај и да даде предлог до Советот. Повелите. Благодарам, председателе. Почитувани членови на Советот, почитувани известители по точките от дневниот ред, почитувани представници на медиумите. Комисијата за урбанизм, комунални дейности, заштита на животната средина и природата. На седницата што се одржа на 23 февруари 2018 година, ја разгледа предлог програмата за дополнување на програмата за изработка на урбанистички планови на подрачјето на Општина Струмица за 2018 година. Комисијата констатира дека согласно доставените барања и иницијативи за измени и дополнување на урбанистичките планови, кои се основа за отпочнување на натамошни постапки од областта на урбанистичко планирање во програмата за изработка на урбанистички планови на подрачјето на Општина Струмица за 2018 година, Службен вестник на Општина Струмица, број 23 од 2017 година, се предлагаат следните дополнувања. Како прво, во глава 2, детални урбанистички планови во градот, по системно самофинансирање, во табелата по реден број 41 се додава реден број 42, измена и дополнување на детален урбанистички план за дел од блок 38, урбан единица 5, по генералниот урбанистички план за град Струмица. Реден број 43, детален урбанистички план за дел од блок 4, урбана единица 1, по генерален урбанистички план за град Струмица. И реден број 44, измена и дополнување на детален урбанистички план за дел од блок 23 и 24, урбана единица 9, по генералниот урбанистички план за град Струмица. Во глава 3, урбанистички планови за село, во табелата по реден број 19 се додава реден број 20, кој ќе гласи измени и дополнување на дел од урбанистички план за село Куклиш, исто така по системно самофинансирање. Во глава 6, урбанистички планови во населено место. Во табелата по реден број 3 се додава реден број 4, кој ќе гласи урбанистички план за во населено место за КП број 1481, КП број 1483/1, КП број 1483/2, КП број 1483/4, КП број 1483/5, КП број 1483/6, КП број 1483/7, КП број 1483/13, КП број 1480, КП број 1476/7, КП број 1476/2
и КП број 1477 во КАО Градско Баловци. По обсежната расправа комисијата се произнесе по предлозите за дополнение на програмите и донесе заклучок со кој на советот му предлага да ја донесе предложената програма за дополнување на програмата за изработка на урбанистички планови на подрачите на Община Струмица за 2018 година во предложениот текст. Ви благодарам. Благодарам. Отворам претрес по предлог програмата и предлогот од комисијата. Дали некој бара збор? Доколку никој не бара збор, го заклучувам претресот и предлог програмата со предлогот од комисијата ја ставам на гласне. Кој е за? Кој е против? Дали има воздржани? Врз основа на спроведеното гласање констатирам дека советот со 20 гласа за, без нитен против, без нитен воздржан донесе програма за дополнување на програмата за изработка на урбанистички планови на подрачите на Општина Струмица за 2018 година. Преминувам на работа по трета точка дневен ред. Предлог одлука за давање на согласност за издавање под закуп на објекти во собственост на Општина Струмица. Предлог одлуката беше на дневен ред на седница на Комисијата за финанси, буџет и локален економски развој. Го повикувам председател на комисијата да поднесе извештај и даде предлог до советот. Повелете, председател. Благодарам. Почитуван председателе, почитувани колеги членови на советот, почитувани известители по точките од дневниот ред, почитувани представници на медиумите, Комисијата за финанси, буџет и локален економски развој на седницата што се одржа на 26.2.2018 година констатира дека со ова предлог одлука се предлага давање на согласност за издавање под закуп на 8 објекти во собственост на Општина Струмица, од кои еден во Катастарска Општина Сачево, еден во Муртино, три во Банско и три во Катастарска Општина Куклиш. Објектите што се издаваат под закуп, на електронско јавно наддавање, а постапката ќе ја спроведе Комисијата за располагање со движни и недвижни ствари, формирана од градоначалникот на Општина Струмица. Произнесувајќи се по ова предлог одлука, Комисијата едногласно донесе заклучок со кој на советот му предлага да ја донесе предложената одлука за давање согласност за издавање под закуп на објекти во собственост на Општина Струмица по предложениот текст. Благодарам. Благодарам. Отворам претрес по предлог од луките и предлог од комисијата. Дали некој бара збор? Доколку никој не бара збор, го заклучувам претресот и предлог од луката со предлог од комисијата е ставам на гласне. Кој е за? Кој е против? Дали има воздржани? Врз основа на спроведеното гласне, констатирам дека со 20 гласа за, без ниден против, без ниден воздржан, донесе одлука за давање на согласност за издавање под закуп на објекти во собственост на Општина Струмица. Преминуваме на работа по четвртата точка од дневен ред. Предлог одлука за резервирање средства за експроприација на вобуџетот на Општина Струмица за 2018 година. Предлог одлуката беше на дневен ред на седница на Комисијата за финанси, буџет и локален економски развој. Го повикувам председател на комисијата да поднесе извештај и даде предлог до совет. Повелите. Благодарам. Почитувани, Комисијата за финанси и буџет и локален економски развој на седницата што се одржа на 26.2.2018 година констатира дека со ова одлука се резервираат средства за експроприација на буџетот на Општина Струмица за 2018 година согласно програмата за уредување на градежно земјиште на подрачјето на Општина Струмица за 2018 година во износ од 12.493.000 денари. Резервираните средства се наменети за решавање на имотноправни односи, експроприација и тоа за подземен канал за прочистителна станица во КО Дабиља и КО Градско Балдовци, за урбаните блокови број 3, 5, 19, 25, 26, 36, 37, 40 и 41 во Катастарска Општина Струмица, како и за реализација на други проекти на поединични улици. Произнесувајќи се за ова предлог одлука, комисијата едногласно донесе заклучок со кој на советот му предлага да донесе одлука за резервирање на средства за експроприација во буџетот на Општина Струмица за 2018 година. Благодарам.
Благодаря. Почитувани, на седмицата, що се одържа на 26.02.2018 година, Комисията за финанси и бюджет и локален економски развой констатира дека зелените кровови са веќе еден вид потреба за зголемување на урбаното зеленило и за намалување на загаденоста во урбаните средини. Зелените кровови можат да складираат и дел од дождовните води, а со тоа да придонесат и за намалување на ударот на атмосферската канализација при поројните дождови. Воедно тие служат и како термичка изолација и го чистат воздухот, собирајќи ги штетните материи. Со одлуката што е на дневен ред, се предлага делумно ослободување од плаќање на надоместок за уредување на градежно земјиште во износ од 8,5% од утврдениот комунален надоместок со програмата за уредување на градежното земјиште за 2018 година, воколку инвеститорот на објектот предвиди и се обврзе да реализира уредно качење на кровот од објектот засадено со природни растенија и со уредни системи за одржување. Произнесувајќи се по ова предлог одлука, Комисијата едногласно донесе заклучок со кој на Советот му предлага да донесе одлука за делумно ослободување од плаќање на надоместок за уредување на градежно земјиште за објекти со природни зелени кровови во износ од 8,5% од утврдениот комунален надоместок. Благодарам. Благодарам. Отворам претрес по предлог одлуката и предлог од Комисијата. Дали некој бара збор? Доколку никој не бара збор? Се извинам, госпоја Рена Бабамова, стојќи, повелите. Почитуван председателе, почитувани колеги советници, прво една техничка забелешка. Во самиот текст на предлог одлуката има направено некаков превид, па членовите, членот 4 има ист назив со предходниот член 3. Ги молам администрацијата да си го коригира тој дел. Инако ова предлог одлука е за поздравување согласно светските тенденции за паметен развој на градовите. Меѓутоа, може би во иднина треба да се подразмисли тој процент од 8,5% да биде малку повисок. Повисок процент. Ви благодарам. Благодарам. Дали некој друг бара збор? Добро. Значи, за техничката грешка сте во право, во ред, ќе се поправи. Дали уште некој друг бара збор? Доколку никој не бара збор, заклучувам претресот и предлог од луката со предлог од комисијата е стан на гласни. Кој е за, кој е против, дали има воздржане? Присутствено на спроведеното гласи, констатирам дека Советот со 20 гласа за, без нитен против, без нитен воздржан донесе одлука за делумно ослободување од плаќање на надоместокот за уредување на граден земјиште за објекти со природни зелени крови во износ од 8,5% од утврденото надоместок. Преминувам на работа по 6-та точка дневен ред. Предлог одлука за доделување еднократна парична помош за новороденче на подрач на општа Струмица во 2018 година. Предлог одлуката беше на дневен ред на седница на Комисијата за финанси, буџет и локален економски развој. Го повикувам председател на комисијата да поднесе извештај и даде предлог до Советот. Повелите. Благодарам. Почитувани, Комисијата за финанси и буџет и локален економски развој на седницата што се одржа на 26.02.2018 година констатира дека со оваа одлука за прв пат во општина Струмица градоначалникот предлага доделување на еднократна помош, парична помош од буџетот на општина Струмица за новороденче со живеалиште на родителите на подрачјето на општина Струмица и тоа во нето износ од 3000 денари. Со одлуката за доделување еднократна парична помош за новороденче им се излегува во пресрет на родителите за првите потреби што доаѓаат со новороденчето. А воедно се има и за цел да се придонесе и за зголемување на наталитетот во општината. Комисијата ја поддржува ова предлог одлука и едногласно донесе заклучок со кој на Советот му предлага да донесе одлука за доделување еднократна парична помош за новороденче на подрачјето на општина Струмица во 2018 година во нето износ од 3000 денари за новороденче. Благодарам. Благодарам. Отворам претрес по предлог од луката и предлог од комисијата. Дали некој бара збор?
Доколку никој не бара збор, го заклучувам претресот и предлог одлуката со предлог од комисијата ја ставам на гласање. Кој е за? Кој е против? Дали е воздржани? През основно спреденото гласање, констатирам дека сојот со 20 гласа за, без ниден против, без ниден воздржан, донесе одлука за доделување еднократна парична помош за новороденче на подрачи на Обшна Струмица во 2018 година во нето износ од 3000 денари за секоја новороденче. Преминуваме на работа по седмата точка дневен ред. Предлог одлука за доделување парична помош на Ива Костевска од Струмица. Предлог одлуката беше на дневен ред на седница на Комисијата за финанси, буџет и локален економски развој. Го повикувам председател на комисијата да поднесе извештај и даде предлог до својата. Провели. Благодарам. Почитувани, комисијата за финанси, буџет и локален економски развој на седницата што се одржа на 26 февруари 2018 година, произнесувајќи се по точка 7 од дневниот ред, односно по предлог одлуката за доделување парична помош на Ива Костевска од Струмица, донесе заклучок со кој на Советот му предлага да донесе одлука за доделување парична помош на Ива Костевска од Струмица во износ од нето 20.000 денари, како помош за учество на државен и меѓународен надпревар. Благодарам. Благодарам. Отворам претрес по предлог одлуката и предлогот од комисијата. Дали некој бара збор? Доколку никој не бара збор, го заклучувам претресот и предлог од луката со предлог од комисијата ставам на гласање. Кој е за, кој е против, дали има воздржани? През основно спреденето гласање констатирам дека Советот со 20 гласа за, без ниден против, без ниден воздржан, донесе одлука за доделување парична помош на Ива Костевска од Струмица во нето износ од 20.000 денари. Преминуваме на работа по осмата точка дневен ред. Предлог одлука за доделување парична помош на Георги Бардаров. Предлог одлуката беше на дневен ред на седница на Комисијата за финанси, буџет и локален економски развој. Го повикувам председател на комисијата, поднесе извештај и да даде предлог до Советот. Повелите. Благодарам. Почитувани, согласно законската регулатива, Комисијата за финанси и буџет и локален економски развој на седницата што се одржа на 26.02.2018 година ја разгледа предлог одлуката за доделување парична помош на Георги Бардаров од Струмица. По обемната расправа, комисијата донесе заклучок со кој на Советот му предлага да донесе одлука за доделување парична помош на Георги Бардаров од Струмица во нето износ од 60.000 денари како помош во обезбедувањето средства за лекување во странство. Благодарам. Благодарам. Отворам претрес по предлог од лугата и предлогот од комисијата. Дали некој бара збор? Доколку никој не бара збор, го заклучувам претресот и предлог од луката со предлог од комисијата ја ставам на гласне. Кој е за, кој е против, дали има воздржане? Врз основа спроведеното гласне, констатирам дека Сојот со 20 гласа за, без ниден против, без ниден еден воздржан, донесе одлука за доделување парична помош на Георги Бардаров од Струмица во нето износ од 60.000 денари. Преминуваме на работа по 9 и 10 точка од дневен ред. Под број 1 одлука за изменување и дополнување на статутот на локална установа библиотека Благо Јанков Мучето Струмица и 2 одлука за изменување и дополнување на статутот на дом за деца и млади Благо Мучето Струмица. Одлуките беа на дневен ред на седницата на комисијата за статут и прописи. Го повикувам председател на комисијата да поднесе извештај и даде предлог до Советот. Благодарам. Комисијата за статут и прописи на седницата што се одржа на ден 23 февруари 2018 година, разгледувајќи ги точките со редом број 9 и 10 од предложениот дневен ред, констатира дека предложените одлуки за изменување и дополнување на статутите на библиотеката и домот за деца и млади произлегуваат од Законот за изменување и дополнување на Законот за културата, Службен вестник на Република Македонија број 11 од 2018 година. Воедно, произнесувајќи се по точките од дневен ред, комисијата донесе одделни заклучоци со кои на Советот му предлага. Под 1. Да даде согласност на одлуката за изменување и дополнување на статутот на библиотеката Благо Јанков Мучето од Струмица, број 02-17/2 од 31.2018 година. И под 2. Да даде согласност на одлуката за изменување и дополнување на статутот на Дом за деца и млади Благо Мучето од Струмица,
брой 02-23/4 от 31.2018 година. Ви благодаря. Благодарам. Отварям претрес по отлуките и предлозите от комисията. Дали някой бар разбор? Ако никой не бар разбор, го заключвам. Претресът и отлуките со предлозите от комисията поединъчно ги ставам на гласене. Първо на гласене ставам точка 9, относно отлука за изменуване и допълнение на статутът на локалната установа библиотека Благо Янков Мучето Струмиц. Кой е за? Кой е против? Дали има въздържане? Присъствено на справеденето глас, констатирам дека со 20 гласа за, без нитен против, без нитен въздържан, донесе заключък, се дава согласност на отлуката за изменуване и допълнуване на статута на локалната установа библиотека Благо Янков Мучето от Струмица, брой 02-17/2 от 31.2018 година. Второ нагласне стам точка 10, относно отлуката за изменуване и допълнение на статутът на Дом за деца и млади, Благо Мучето от Струмица. Кой е за? Кой е против? Дали имам въздържане? В разсъстване на сведеното глас, констатирам дека соят от 20 гласа за... Стали, един без право на глас. Без право на глас. Да, Ацо е вработен там. Со 19 гласа за, без нито един против, без един въздържан и един без право на глас, донесе заключок. Се дава согласност на отлуката за изменение и допълнение на статут на Дом за деца и млади Благой. Мучето Струмица, брой 2/23/4 от 31.2018 година. Преминуваме на работа по 11-та точка от дневен ред. Анекс на годишната програма за работа на Средното общество училище Яне Сандански в учебната 2017-2018 година. Анесок беше на дневен ред на седмица на Комисията за култура, образование и спорт. Го повикам заменик председател на комисията да поднесе изложение и даде превода съвет. Почитуван председател, почитувани съветници, почитувани известители по точки от дневния ред, почитувани представници на медиумите. Комисията за култура, образование и спорт на седмицата, що се удържа на 23.02.2018 година, го разгледа анексът на годишната програма за работа на СОУ Яне Сандански в учебната 2017-2018. Комисията констатира дека со анексът на годишната програма се допълнува проектът Мегиобщинска интеграция на младите в образованието, активностите на екоотборот са формиране на 4 тимови за реализация на екостандарди, подпишување на меморандуми за соработка со Община Струмица и Еколошкото друштво Планетум од Струмица, како изготвување на прашалници за деца, родители и наставници од страна на педагошката служба на училиштето. Произнесувајќи се по анексот, комисијата едногласно донесе заклучок со кој на советот му предлага да го усвои анексот на годишната програма за работа на Средното Общинско училище Яне Сандански во учебната 2017-2018 година, брой 03-139/1 от 25.01.2018 година. Благодаря. Благодаря. Отварям претрес по предлог планът и предлог от комисията. Дали някой бар разбор? Доколко никой не бар разбор, го заключвам претресът и анексът со предлог от комисията, го ставам на гласни. Кой е за? Кой е против? Дали имам въздържане? Присъствено на справедното глас, ще имам дека соят от СО. 20 гласа за, без нитен против, без нитен въздържан. Донесе заключок. Се усвоил анексът на годишната програма за работа на Средното общество училище Яне Сандански в учебната 2017-2018 година. Преминуваме на работа по 12-та и 13-та точка от дневен ред. Пробаряне на согласност за измен допълнение на годишния план за вработване за 2018 година на явното предприятие паркиражите от Струмица и два предлог отлука за даване согласност за обезбедни финансиски средства за нови вработувани воялно предприятие паркирали Струмица от Струмица за 2018 година. Барен за согласност и предлог отлуката бе на дневен ред на седмица за Комисията за финанси, бюджет и локален економски развив. Го повикам председател на комисията да поднесе извещи и даде предлог до своята. Повелите. Благодаря. Почитувани, Комисията за финанси и бюджет и локален економски развой на седмицата, що се одържа на 26.02.2018 година, го разгледа барањето за согласност на измена и допълнување на годишниот план за вработување на
за 2018 година на явното предприятие паркиралища Струмица и предлог от Луката за даване на согласност за обезбедени финансови средства за нови вработувания в явното предприятие паркиралища Струмица за 2018 година. По разгледуване на горе наведените точки, въз основа на отделно спроведеното гласане, комисията донесе отделни заключоци, со кои на съветът му предлага. Първо, да даде согласност на измена и допълнуване на годишният план за вработуване за 2018 година на явното предприятие паркиралища Струмица, брой 04-186-1 от 16.02.2018 година. И второ, да донесе отлука за даване на согласност за обезбедени финансови средства за нови вработувания в явното предприятие паркиралища Струмица за 2018 година. Благодаря. Благодарам. Отварям претрес по барането и предлогот от луката, како и предлозите от комисията. Дали некој бара разбор? Доколку никој не бара разбор, го заклучувам претресот. А барањето од луката со предлозите од комисијата поединечно ги ставам на гласне. Прво на гласне ставам точка 12, односно барањето на согласност за измена и дополнување на годишен план за вработување за 2018 година на јавното предпријатие паркиралиште со Струмец. Кој е за? Кој е против? Дали има воздржане? Рсоството на спределенето гласа стигна да ексоват со 13 гласа за, без нито против, 7 воздържани, донесе заклучок, се дава согласност на измената и допълнението на годишния план за вработуване за 2018 година на явно предприятие паркиралище Струмица, брой 04-186-1 от 16.02.2018 година. Второ нагласна стам точка 10, односно предлог от луката за даване согласност за обезбедни финански средства за нови вработувания в явно предприятие паркиралище Струмица за 2018 година. Кой е за, кой е против, дали има въздържани? Връзството на спреденето гласа констатирам дека сојот от 113 гласа за, без нитен против и 7 въздържани, донесе одлука за даване согласност за обезбедни финански средства за нови вработувания в явно предприятие паркиралище Струмица за 2018 година. Согласно заклучокот за спојување на расправата, преминување на заедничка расправа по точки со реден број 14, 15 и 16, односно предлог од луѓите за регулирање на статусот на бесправно изградени објекти. Предлог од луѓите беа на дневен ред на седница на Комисијата за урбанизам, комунални дејности и заштита на животната средна и природата. Го повикам председател на Комисијата да поднесе извештај и даде предлог до Совета. Повелите. Благодаря. Комисията за урбанизъм, комунални дейности и защита на животната среда и природата. На седницата ще се одържа на 23 февруари 2018 година. Ги разгледа предложените одлуки за постъпка согласно законот за постъпување со безправно изградените обекти, со кои се предлага утврдување потреба од проширување на планскиот офат, за да се овозможи регулирање на статусот на отделни безправно изградени обекти на подрачието на Община Струмица. Повидот во предметите, комисијата се произнесе по предложените одлуки и донесе одделни заклучици со кои на советот му предлага. Под 1. Да донесе одлука за утврдување потреба од донесување на урбанистичко-планска документација за проширување на планскиот офат за КП број 7960 во КАО Струмица. Под 2. Да донесе одлука за утврдување потреба од донесување на урбанистичко-планска документација за проширување на планскиот офат за КП број 7746, КП број 7745 и КП број 7732/7 во КАО Струмица. И под 3 да донесе одлука за утврдување потреба од донесување на урбанистичко-планска документација за проширување на планскиот офат за КП број 980 во КАО Попчево. Благодарам. Благодарам. Отварам претрес по предлог од луките и предлозите од комисијата. Дали некој бара разбор? Доколку никој не бара збор, го заклучувам претресот и предлог од луѓите со предлозите од комисијата поединечно ги ставам на гласни. Прво, на гласни ставам точка 14, односно предлог од луѓата за утврдување потреба од денесување на урбанистичка планска документација за преширување на плански офат за КП број 7960 КАО Струмица. Кој е за? Кој е против? Дали има воздржане?
Разсъосно на спределените гласи констатирам дека СОИ со 20 гласа за, без ниден против, без ниден воздържен донесе одлука за утврдување потреба од донесување на урбанистичко-планска документација за проширување на плански офат за КП број 7960 као Струмица. Второ, нагласен стам точка 15, односно предлог одлуката за утврдување потреба од донесување на урбанистичко-планска документација за проширување на плански офат за КП број 7746, 7745 и 7732 кроз 7 као Струмица. Кој е за? Кој е против? Дали има воздржани? Врз основа на спредените гласи констатирам дека СОИ со 20 гласа за, без ниден против, без ниден воздржан, донесе одлука за утврдување потреба од донесување на урбанистичко-планска документација за проширување на плански офат за КП број 7746, 7745, 7732 кроз 1 као Струмица. Трето нагласи там точка 16. Однос предлог одлуката за утврдување потреба од донесување на урбанистичко-планска документација за проширување на плански офат за КП број 980 као Попчево. Кој е за? Кој е против? Дали имам воздржани? Врз основа на спредените гласи констатирам дека СОИ со 20 гласа за, без ниден против, без ниден воздржан, донесе одлука за утврдување потреба од донесување на урбанистичко-планска документација за проширување на плански офат за КП број 980 као Попчево. Премнуваме на работа по 70-та точка дневен ред. Барен согласност на годишниот план за вработување за 2018 година на локалната уставна библиотека Благо Јанков Мочето Струмец. Барането беше на дневен ред на седница на Комисијата за финанси, буџет и локален економски развој. Го повикам председател на комисијата да поднесе извеште и да даде предлог до советот. Проведете, председател. Благодарам, председателя. Комисијата за финанси и буџет и локален економски развој на седницата одржана на 26.02.2018 година го разгледа барањето за согласност на годишниот план за вработување за 2018 година на локалната установа библиотека Благо Јанков Мучето. По разгледување и обемна дискусија по горе наведената точка, комисијата донесе заклучок со кој на советот му предлага да даде согласност на годишниот план за вработување за 2018 година на локалната установа библиотека Благо Јанков Мучето Струмица, број 03-54-1 од 19.02.2018 година. Благодарам. Благодарам. Отворам претрас по барањето на согласност и прело од комисијата. Дали некој бара збор? Никој не бар збор, така ли? Еве, јас ќе кажам 2-3 збора. Кога бех пратен во Републичко собрание, пратничко прашање барав согласност за вработување за локалната устна библиотека Благо Јанков Мучето Струмица од Министерката за култура тогашна и министер за финанси. Тогаш тие се префрлија топката еден на друг. Министерката за култура велеше дека проблемот бил во министерот за финанси, министерот за финанси велеше дека проблемот бил во министерот за култура, бидејќи не барале согласност за финански средства. Сакам јавноста да знае дека 11 години нашата библиотека не доби ниту една согласност за вработување. 11 години. Во тој период отидоа неколку 9 вработени од локалната устна библиотеката, 9 вработени отидоа во пензија. Ниту една согласност не даде тогашните министерства, ниту една согласност на основа на пензионирање. Значи, имало место, се испразнило, отишел во пензија вработениот, тие не дават согласност затоа што веќе Струмица. Библиотеки, соист фонд на читатели и на книги, да не ги набројам, ще и Прилеп, Битола и други градови имаат по 50 вработени. И сега еве очеквам сите ние и
съветниците от ВМРО ДПМНЕ да дадат съгласност или да дигнат ръка за ова точка на дневен ред. Да няма политика, да няма популизъм. Стварно е срамата с 8 вработени и с още едно работно място в Муртино, ще го попълнува, и Василево, да имаме само 8 вработени и денес да не гласаме по тази точка на дневен ред. Това е срамата за сите нас. Бидеки в оваа библиотека дойдат ученици, граѓани на Община Струмица от сите политически партии и опции. 3000 читатели, сигурно повеќе имаме от Щип и от Прилеп, а ти имат 4 пъти повеќе вработни от нашата библиотека. Ева, аз това го имам да го кажем. Ако има некој друг за збор, нека повели. Дали още некој бар збор? Повелите. Господи Бабанова, Стойчева Ирена, повелите. Ви благодарам, председателе. Почитувани колеги, аз, бидейки сериозна темата, вие потенциравте сериозност, ке го замолам известителот малко по-добро да ни образложи защо се работи. Да ни даде добра аргументация защо го бара тоа. Так. Хвала ви. Повелите, директор. Да, точно е. Тоа што го каже председателот. 2006 година последен пат се вработи лице поделот за деца. Библиотеката работи со работно време од 7 до 19 часот. Доколку овие 6 вработувања што во моментот ги бараме, не ни се одобрат. Тогаш библиотеката ќе работи само со работно време од 7 до 15 часот. Зошто велам? Со помош на Општина Струмица, врз основа на јавна набавка, имаме ангажирани, меѓутоа никако вработени, затоа што се работи, они се ангажирани преку агенција, вработувања се необходни. Заради тоа што не само што во оделот за деца ќе нема уште еден вработен, значи не може еден вработен да работи 12 сата. Се знае, работното време на секој е 8 часа. Во оделот за возрастни, исто, по основ на пензионирање, замина лице и тука имаме значи, потреба од еден вработен. Во оделот за популаризација, значи не можам да работам како директор и роднокрајно одделение и популаризација на книги и да издавам книги на полт, сето тоа го работам со љубов. Во сите библиотеки, ние сме вмрежени библиотеки и за секоја книга можеме да си ја позаимуваме. Дефинитивно, во секоја библиотека е потребен информатичар. Така да, наведено е во нашето барање, дека е потребен информатичар. Не само заради тоа што секојдневно во нашата библиотека доаѓаат членови кои покрај тоа што побаруваат книга, побаруваат и дел од онлайн, значи секој наш вработен, 5 души од тие што сме 8, се обучени на КОБИС програма и можат да си дозволат на секој наш корисник, без разлика дали е член или не е член, да влезат онлайн и да му достават потребна информација. Библиотеката работи тоа што не треба, што не е во незиниот домен. Значи, покрај службените вестници, за кои на нашите корисници од цела Општина Струмица и надвор, и од Радовиш, и од Валандово, и да не кажам пошироко, им овозможуваме потребите кои им се, доколку ги има за одредена книга, за одредено списание, вестник во библиотеката, а ги набавуваме со наши собствени средства. Значи, дефинитивно, овие 6 вработувања се необходни. По основ на тоа, дека од Министерство за информатичко обштество, 2015 година, имаме добиено согласност дека во библиотеката се потребни и се дава согласност за 19 вработувања. Значи, дупло повеќе од тоа што сега во моментот сме. За тоа сметам
дека согласноста очесва моментот, а за 2019 година ќе барам и останатите, преостанатите 5 работни места да се даде согласност. Благодарам, директор. Дали имате прашања некои за директорката? Или? Ако може, пауза од 5 минути. Може, поверите. Минути. Андер. Благодарам. Донев. Почитувам председателя, почитувани колеги съветници, почитувани известители, почитувани медиуми. По излагањето на известител от ВОВА точка, добро сите слушнавме дека во 2015 година во владењето на ВМРО ДПМНЕ има добиено 19 согласности за нови вработувања, а истите зошто не се реализирани, не нафлегуваме во тоа. Ние сме овде да ги браним интересите на сите граѓани на Община Струмица и библиотеката е во интерес да функционира непрекинато за сите граѓани на Община Струмица. Ви благодарам. Ви благодарам. Дали уште некој бара збор? Добро. Доколку никој не бара збор, го заклучам преса и бараните за согласност со прелот комисијата ставам на глас. Кој е за? Кој е против? Дали има воздржани? Врз основа спроведеното гласа констатирам својот дека се дава согласност на годишниот план за вработување за 2018 година на локалната основна библиотека Благо Јанков Мучите од Струмица, број 08-54-1 од 19.2.2018 година. Преминувана работа по 18 точка дневен ред. Прелог одлука за субвенционирање на дел од надоместокот за приклучување на дистрибутивниот гасовен систем за 2018 година. Прелог одлуката беше на дневен ред на седница на Комисијата за финанси, буџет и локални економски развој. Го повикувам председател на комисија да поднесе извештај и даде прелог до совета. Благодарам, председателе. Комисијата за финанси и буџет и локален економски развој на седницата одржана на 26.2.2018 година ја разгледа предлог одлуката за субвенционирање на дел од надоместокот за приклучување на дистрибутивниот гасоводен систем во Струмица за 2018 година. По разгледување и обемна дискусија, горе наведената точка, комисијата донесе заклучок со кој на советот му предлага да донесе одлука за субвенционирање на дел од надоместокот за приклучување на дистрибутивниот гасоводен систем во Струмица за 2018 година. Благодарам. Благодарам. Отворам претрес по предлог од луката и предлог од комисијата. Дали некој бара збор? Повелите, госпоѓа Ирена Бабамо Стојч, повелите. Почитувани председателе, почитувани колеги, како дел од комисијата која што го тангира ова прашање, само сакам заради јасност на јавноста да додадам дека тој процент е добар почеток, меѓутоа исто така како и за претходниот предлог треба да има тенденција на зголемување затоа што 100 евра може би се отприлика 100 евра колку што е уделот на тоа субвенционирање е добар старт, меѓутоа треба да продолжи да биде малце повисока таа стапка. Може би 500 евра од тие 2000 евра приклучок, 500 евра би биле вистинско субвенционирање. Отприлика. Ви благодарам. Ви благодарам. 650 евра иначе приклучокот. Дали уште некој бара збор? Доколку никој не бара збор, го заклучувам претресот и предлог од луката со предлог од комисијата ја ставам на глас. Кој е за, кој е против, дали има воздржани? Пресосно спроведен глас, следам дека советот со 20 гласа за, без ниден против, без ниден воздржан, донесе одлука за субвенционирање на дел од надоместокот за приклучување на дистрибутивниот гасовен систем во 2018 година. Со тоа констатирам дека сите точки од дневен ред се исцрпени и во 12:15 часот ја заклучам седмата седница на Совет на Општина Струмица.